Во пресрет на новата учебна година во училиштата веќе се работи со полна парја. Се уредуваат училниците, се проверува опремата, се подготвуваат наставните материјали, дистрибуцијата на учебниците е во завршна фаза, а наставниците и стручните служби ги прават последните подготовки пред повторно да се исполнат училишните ходници со ученици. За вработените во основното општинско училиште Карпош во село Уминдол и подрачното во Љубодрак, речиси целиот летен период беше исполнет со наставни активности со цел подобрување на условите за учениците и наставниците. Како што соопшти директорот Мирослав Димевски, со сопствени средства и човечки ресурси, вработените и родителите во текот на летото ја реконструирале фасадата, поставиле нов кош и ја обновиле училишната капија во централното училиште, додека во подрачното во Љубодрак целосно се завршени оградата и влезната капија, со што се подобрени условите и безбедноста за сите ученици. Ова е пример дека кога заедницата се обединува околу вистинските вредности, резултатите се видливи и трајни, истакна директорот Димевски. Има многу активности кои ги работивме ова лето. Поголема активност е го оградивме подрачното училиште во Љубодрак, поставивме столпчиња и мрежа, како и ја поправивме и ставивме во функција капијата. Се надевам дека од 1 септември ќе почнеме и да ги заклучуваме капиите во училиштата и училишните дворови ќе се користат само за потреба на учениците и се разбира за местното население, но со најава и со дозвола за да се знае што се работи во покрај објектите и во објектите на училиштето. Втора поголема работа што оваа година ја изработивме е реконструкција на фасадата која беше оштетена, иако училишната зграда е реконструирана, но не беше заштитена и да не критикувам, но со лош квалитет изработена, можем да кажем. Така да моравме да ја реконструираме. Барав преку цела година фирми, на крај моравме сами да преземеме акција со помош на вработените, со свој доприноси, како финансиски, така и луѓето кои се вклучија директно во реконструкција на фасадата, ја реконструиравме, направивме капијата повторно да биде функционална, така да тие поголеми зафати, можем да се пофалам за некого, можеби и не е некоја работа, но кога ќе погледнете од скромниот буџет секој да одели по било кој денар е за пофалба, а ова е за пример училиштето и вработените каде дадоа свој несебичен допринос, како и родителите, и направивме она што се вика поубава средина и поубаво место за работа, а се разбира и за учениците да биде покултурно и поубаво место за учење. Исто така, може вашата камера да забележи дека ова година и го разубавивме цветното катче, кое веќе заличува на цветно катче, и тоа е се активно учество земат учениците, вработените и местното население. Не може ние да направиме ништо ако немаме поддршка од родителите и ако учениците она што го прават, него и чуват едноставно. Основното училиште Карпош и годинава на 31 август со почеток од 20 часот ќе организира филмска вечер, осмислена како летно кино на отворено, каде што премиерно ќе биде прикажан краткометражниот филм под наслов Звезди во целосна продукција на училиштето. Во програмата се вклучени и филмски проекти изработени од учениците кои претходно се наградени, како и филмови од ревијата на Филмај. Комплетна продукција е од нашето училиште, од текст, сценарио, костимографија, па се она што се вели создавање на една филмска продукција или на еден краткометражен филм, го изработивме сами.
да кажам дека не ни е прв пат ова што го работиме, затоа што до сега сме се стекнале со неколку награди на државно ниво за филм, како и општински. Ова година за Кочо Рацин добивме прва награда во категорија на краткометражен филм. И овој филм сега што сме го приготвили ќе биде за прв пат премиерно прикажан на 31 во 8 часот, во 20 часот. Инаку овој филм ќе учествува и на меѓународен надпревар за краткометражен филм Филмај. Тоа сум во преговори со председателот на фото-кино клуб Козјак од Куманово. Ќе има и два филма од меѓународен надпревар на Филмај, исто краткометражни, и ќе ги пуштиме оние кратки филмови кои се наградени од наша исто продукција. Објектот на основното училиште Карпош во село Уминдол датира од 1928 година. Училиштето целосно беше реконструирано во 2022 година. Екипите на територијалната противпожарна единица Куманово во текот на изминатото деноноќие интервенирале во неколку села. Опожарена сува трева, пожарникарите вчера гаснеле во кумановските села Орашац и Лопате и во Липковските Ваксинце и Опае, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Инаку денеска преку системот за рана детекција на шумски пожари со смарт камери инсталиран во Центарот за управување со кризи, навреме е детектиран пожар во атарот на село Никуштак, општина Липково, соопштија од Центарот за управување со кризи. По детектирањето на пожарот веднаш биле известени територијалната противпожарна единица Куманово и подружницата на Национални шуми Куманово со цел преземање соодветни мерки и интервенција на терен. Следуваат неколку информации од билтенот на секторот за внатрешни работи Куманово. Вчера било пријавено дека на улицата Дренак настанал пожар во патничко возило Шкода, сопственост на државна институција. Од територијалната противпожарна единица Куманово пожарот е искаснат, а повредени лица нема. Увид извршила екипа од СВР Куманово. Вчера вечер околу 22 часот и 30 минути во полицијата од страна на Општа болница Куманово е пријавено дека кај нив било донесено 2-годишно дете кое испило бензин. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Синоќа во 23 часот на улицата Народна револуција полициски службеници лишиле од слобода жител на село Билјановце, бидејќи управувал возило под дејство на алкохол. Под целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок, соопштија од секторот за внатрешни работи Куманово. Министерството за внатрешни работи соопшти дека од вчера започна примената на воспоставениот механизам за постапување со возачите на возила со странски регистарски таблички, кај кои системот Безбеден град евидентирал сторен сообраќаен прекршок на територијата на Македонија. Според МВР, на граничниот премин Табановце при излез од државата се појавуваат возила кај кои системот има претходно евидентирано сообраќаени прекршоци. На возачите им се соопштува дека е евидентиран прекршок и им се издава записник за сторен сообраќаен прекршок со прекршочен платен налог со можност казната да ја подмират согласно законската постапка. Со воведувањето на овој механизам се обезбедува еднаков и неселективен пристап во санкционирањето на сообраќајните прекршоци без оглед дали станува збор за возила со домашни или странски регистарски таблички, соопшти Министерството за внатрешни работи. Во текот на вчерашниот ден започнавме со имплементирање првично на доставата на казните кои што од страна на странски државјани да речеме дека е сторен прекршок на граничниот премин Табановце. Ова и сето тоа да кажеме дека е дел од она комплетирање на еден неселективен, непристрасен и функционален систем на безбеден град кој што би требало да оствари целта заради која што нели и сме го имплементирале, а таа цел во секој случај би требало првично и е првично спасување на еден човечки живот плюс. Што значи тоа? Тоа значи дека со сите оние напори кои што ги направивме во изминатава година и пол па и повеќе, заради тоа што
имплементирањето на овој проект започна многу порано, започна пред година и половина, еве да речеме, заради тоа што имавме еден период од година дена каде што ги собиравме податоците за сите македонски државјани при регистрација на возила и заради тоа за нив, кога почнавме на први, втори, веќе имавме воспоставено база на податоци кои што се користат во рамки на доставувањето на сите оние казни кои што се евидентирани од страна на овој паметен систем, да кажем. Но, нажалост, таква можност, согласно сите оние законски и подзаконски овластувања кои што ги имавме, немаме и за странските државјани, заради што беше потребно и да се смисли и да се постави одредено решение, да кажеме кое што најавивме уште пред неколку месеци дека прашање на време кога ќе почнеме да го имплементираме, почетокот беше во текот на вчерашниот ден. Би ги компарирал само првите 8 месеци, да кажеме, од 2025 година и 2026 година. Не е завршен овој месец, тоа е факт, имам уште 10 дена, но еве би ги кажал бројките кои што ми беа кажани непосредно пред да дојдем овде. Лани за овој период имаме 96 жртви кои што загинале низ улиците и автопатиштата и останатите патишта во Македонија. Оваа година по имплементирање на овој паметен систем, по спроведување на сите оние други мерки кои што ги имплементиравме и така натаму, повеќе со вклучување на вас медиумите, имаме негде отприлика околу 56-57 жртви. Драстично намалување на бројката на жртвите. Тоа е заслуга, пак ќе повторам, на сите оние кои што управуваат моторни возила, заради тоа што ги почитуваат повеќе правилата, на вас медиумите, на македонските граѓани, па и на сите странски државјани кои што транзитираат низ Македонија, а при тоа ги почитуваат сообраќајните правила и огромна благодарност до сите оние совесни учесници во сообраќајот. Сите оние кои што се несовесни и кои што ги кршат правилата ќе бидат санкционирани и при тоа нема да има никаква селективност во рамки на казнувањето, како што и го гледаме ова што го имаме овде денеска. Информацијата која што ја добив утринава негде околу 8 часот, до тој момент имаше негде околу 500 казни кои што беа наплатени од страна на Министерството за внатрешни работи. Одсекот за превенција при секторот за внатрешни работи Куманово заедно со униформирани полициски службеници од полициската станица за безбедност на сообраќајот на патиштата спроведе превентивна кампања под мотото "Одговорно пред пешачки премин". Кампањата е насочена кон пешаците кои неодговорно се однесуваат во сообраќајот, односно не ги користат обележаните пешачки премини и непрописно го преминуваат коловозот. Надлежните упатуваат апел до сите пешаци да ги почитуваат сообраќајните правила и да користат исклучиво обележани пешачки премини. Групата Табијат од Свети Николе вечерва на градскиот плоштад ќе го отвори 22-то издание на меѓународниот тамбурашки фестивал во 20 часот. Ќе настапат и Виктор Димитриевски, Боби Амадеус, Наум Петрески и Нино Величковски, кој всушност е организатор на фестивалот. На фестивалот ќе настапи и групата Плевља од Црнагора заедно со солистката Нина Стругар, како и новосадскиот бенд Лабанда. Следните две вечери на плоштадот ќе се одржи традиционалниот Рома Труба фест. Волонтери од Општинската организација на Црвен крст Куманово денеска на градскиот плоштад реализираа превентивна активност за заштита на населението од последиците од високите температури и топлотните бранови. Како што пишува во објавата на Црвен крст Куманово, во рамките на активноста е извршено бесплатно мерење на шеќер во крвта и крвен притисок кај заинтересирани граѓани. На граѓаните им биле дадени основни совети за превенција и заштита од топлотен бран со посебен акцент на редовното внесување течности, избегнување директна изложеност на сонце и внимателност кај повозрастните лица и лицата со хронични заболувања. Дополнително, волонтерите дистрибуирале вода на граѓаните на плоштадот со цел да се придонесе кон превенција од дехидратација.
Министерството за внатрешни работи ја информира јавноста дека изминатиот период е забележана појава на фишинг напади кои се изведуваат преку лажни СМС пораки, електронски пораки, веб страници, мобилни апликации и пораки на социјалните мрежи. Лажните пораки наводно пристигнуваат од оддел за моторни возила како известување од системот Безбеден град и во истите е наведен лажен линк преку кој се пренасочуваат граѓаните да извршат уплата за наводен сообраќаен прекршок. Апелираме до граѓаните да бидат внимателни при користење на интернет, да не се отвораат сомнителни линкови и пораки, никогаш да не споделуваат лични податоци како што се броеви на банкарски картички, лозинки или лични идентификатори преку неовластени канали, да ја проверат адресата на испраќачот, соопшти Министерството за внатрешни работи. Во 2026 година, а заклучно со 18 август, во Македонија се регистрирани вкупно 38 случаи на западно-нилска треска, информираат од Институтот за јавно здравје. Според ИЈЗ, од регистрираните случаи, а согласно дефиниција на случај, 36 се водат како потврдени, а 2 како веројатни. Според местото на живење на заболените, 37 случаи се од Скопје, а 1 од Велес. Во текот на изминатата недела, од 12 до 18 август, пријавени се 12 нови случаи, регистрирани се 3 нови смртни исходи, соопштија од Институтот за јавно здравје.